Претставата Хинкеман од Театар Златен Елец помина одлично во Народниот театар Војдан Чернодримски по повод јубилеот 75 години. И тоа за мене беше од голема важност и значење, затоа што моите почетоци се од 2003 во овој театар. Му посакувам уште многу успешни години, нова зграда, многу нови актери, вработувања, она што му е потребно на овој театар да го врати комплетниот сјај. Околу претставата, публиката беше полна сала, мислам, беше камерна претставата, меѓутоа заедно дишевме со публиката и тоа беше еден од основните работи кога ја работевме претставата, дека луѓето треба да бидат соучесници со нас заедно, за да на таков начин допре претставата многу подлабоко до нив. Вчера по трет пат се одигра претставата Хинкеман во Народен театар Војдан Чернодримски по повод нивниот јубилеј. Многу ми е драго што прилепската публика имаше шанса да ја проживее оваа приказна заедно со нас. Хинкеман ми е многу драг проект, ми значи многу, ми значи и приказната, и авторот, и суштината на делото, и се надевам дека публиката ја свати главната идеја што ја носи и главниот лик Јуџин Хинкеман и самиот автор и текстот како таков, дека треба да сме многу подобри еден кон друг и дека не треба да осудуваме нешто што можеби не го разбираме до крај. Имам чувство дека публиката во Прилеп си замина со една трошка надеж и се надевам дека ќе имаме шанса да ја играме пак, зашто осетив дека има голем интерес.